Денес се вакцинирале нешто повеќе од 200 деца. Ако продолжи имунизацијата со такво темпо секој ден, здравствените власти за 2 месеци ќе можат да стигнат до посакуваната бројка. 95% од населението во Скопје, каде е прогласена епидемијата, да има заштитен имунитет. По трите смртни случаи од морбили, при што битката ја изгубија 2 хронично болни деца и 1 без предходни здравствени проблеми, имунизацијата зема замав. Само денес се вакцинирани нешто повеќе од 200 деца. Со тоа бројката порасна на над 6500 имунизирани. Од Институтот за јавно здравје за Телма во телефонски разговор објаснија дека нема начин како да се спречи здраво дете да не се зарази од мали сипаници во болница, каде што оди да се лекува од други болести. Здраво дете лесно може да се зарази од болно дете во болничкиот ходник или во чекалница, додека вирусот кај второто е во период на инкубација. Од вчера двајца нови пациенти се хоспитализирани поради морбили. Едниот е возрасен на 38 годишна возраст од Киселавода, во непознат вакцинален статус. Другото е дете на 2,5 годишна возраст од Јурумлери. Во моментот на клиниката има 21 пациент со морбили и компликации. Според првите луѓе во здравството, треба 15 000 да се вакцинираат за епидемијата да престане.